3,2 се типете просечната оценка од државната матура на средношколците. 268 ученици ќе мора повторно да полагаат во август, бидејќи ми е поништено полагањето. Дел од нив препишувале од телефон, а четворица го пробиле тестот и ги знаеле прашањето уште пред да влезат на испит. Според Државниот испитен центар, иако е послаба во годинешната средна оцена во споредба со минатите години, велат дека е пореална, бидејќи мерките биле заострени. Годинава 268 пати мерката поништување на испитот е изречена поради користење на мобилен телефон во текот на тестирањето, поради препишување во текот на тестирањето и поради констатирано препишување во текот на оценувањето. Исто така тука спаѓа и откривање на идентитетот на ученикот, како и плагиат на некој текст кој што е објавен на интернет. Учениците најголеми шанси за препишување добиле во Скопското средно училиште Арсени Јовков, вкупно 32. Министерката за образование Весна Јановска најави нов начин за полагање матура со цел да се избегне непочитувањето на правилата за полагање. Најбрзо што може ќе почнеме преговори со универзитетите во државата да ни ослободат поголеми простори, односно амфитеатри, за да може во нив да се спроведува матурата, дополнително обезбедени со блокатори, па децата да не можат да ги користат комуникацијските уреди, поточно телефоните. И наблюдувачите и тестаторите ќе имаат бенефиции, но и ќе сносат одговорност доколку дозволат препишување, посочи министерката, која рече дека за тоа ќе има измена во правилниците за државна матура. Средношколците кои ги видоа резултатите задоволни од полагањето. Државна матура полагав македонски јазик, тоа нели сите што полагавме задолжително, втор го земав германски јазик и не ми можела да поднесам пријава поради тоа што побарав порано оценките бидејќи планирам да се запишувам во странство. Вака искрено голем беше рангот, процентите и малку комплицирано да се извади петка. Мене лично ми едниот предмет четворка, другиот петка, но вака сум задоволна. Прилично сум задоволна бидејќи двете ми се петки, немам што да се жалам. Интерните секако сум исто задоволна и тоа е тоа. Мислам дека повеќе ни нудат странските факултети, но сепак има некои оддели, например, јас тоа што сакам да студирам не ми одговара тука да го студирам и ја нема таа струка кај нас. Вкупно 14.834 пријавени кандидати на 1 јуни го полагаа задолжителниот екстерен предмет по мајчин јазик, додека на 8 јуни се полагаше изборниот предмет. И во двата наврати, средношколците беа фатени како се допишуваат преку Вибер, а дел од нив и го пробија тестот уште пред да влезат на полагање.